Над 1500 хектари се погодени во општините Прилеп и Долнени во големото невреме кое што вчера доцна попладнето го погоди овој регион. Силен дожд, ветар и град со големина на орев направија вистински пустош на тутунот, пиперките, царевката и другите култури. Земјоделците се пожалија дека државата во моментов нема никаков систем за заштита од вакви непогоди. Мислам дека посебно градинарството нема назад враќање, тоа е завршена работа, парите се исфрлени, не можеме да се вратиме. Кај тутунот најдобрите берби, трета, четврта рака е целосно уништено. Како оштетени ние мислам дека треба целосно државата да не обештети. Ние сме колатерална штета на државата. Нашето небо беше заштитено од овие градоносни облаци, во времето со ракети, после со авионче. Се пожалија и тоа дека осигурителните компании не сакаат да им го осигуруваат родот. Не ми осигурува, и ако ми осигурува, ми осигурува по декар, а тон и пол на 20 денари, страмота. И не дај Господ те мамни град, може да ти да некој динар, колку да ти врата тоа што треба да го платиш тамо. А сега веќе ни те бара, едноставно. А за тутунот? За тутунот нема никакво осигурување, не знам дали има некој осигурано. Земјоделците ги посетија и од општина Прилеп, од каде што ветија дека ќе се формира комисија за утврдување на штетите. Се направи записник и истиот записник ќе се достави до владата која што е надлежна за да разгледува вакви извештаи и да определи висина на надомест на штета на овие земјоделци овде. Огромни штети има и во долненските села Загорани, Новоселани и Дебреште. За Сител, Дарко Штарговски.